Младо Камилче секоја вечер исчезнувало штом ќе зајде сонцето, а наутро тивко се враќало, како ништо да не се случило. На Стопанот тоа му станало чудно, па одлучил една вечер да го следи, да види каде оди и што го влече во ноќната тишина, на пустината. Го следеше од далечина без звук и тогаш виде призор што му го скрши срцето. Младото Камилче стигнало до телото на својата мртва мајка, без животно покриено со прашина, и легнало покрај неја, нежно, како да е уште жива. Се приближувало до неја како што правеше додека беше таа жива, барајќи топлина, сигурност и она што само мајката може да го понуди. Така поминуваше ноќи во тишина на жал, на гробот на љубовта. Во следните денови Стопанот го наблюдуваше во тишина, без зборови. Веќе не беше потребно да го следи, знаеше, тоа е жалоста која дури ни времето не ја брише. Емоциите не се резервирани само за луѓето, рече Тивко. Понекогаш животните знаат да љубат подлабоко, поверно и поболно од луѓето. Во нивната тишина често се крие повеќе благодарност отколку во илјадници наши зборови.